Општина Виница постепено ги намалува високите суми на долговите што биле наследени од претходниот период, иако дел од нив се уште не се целосно покриени. На 11-тата седница на Обштинскиот совет се разгледуваше извештајот за извршувањето на буџетот за првата половина од тековната година. При тоа, од одделението за финансии беа изнесени показатели за тоа како се одвивало полнењето на буџетската сметка. Приходите на основниот буџет се остварени во износ од 40 милиони 603 хиляди денари или 38% во однос на планираните. Од нив даношните приходи се остварени 17 милиони 753 хиляди или 32%, неданошните приходи 1 милион 140 хиляди денари или 55%, трансферите 19 милиони 181 хиляда или 55% и капиталните приходи 2 милиони 528 хиляди денари или 16% во однос на планираните. Кај дотациите биле добиени над 79 милиони денари. Во финансизачките активности се остварени 7,2 милиони денари, додека од донации се добиени околу 220 000 денари за проектот за инклузија на децата роми во детската градинка. Купните расходи пак на буџетот се остварени 113 милиони 34 000 денари или 38% во однос на планираните. Расходите на основниот буџет се остварени 35%, дотациите 46%, самофинансирачките активности се остварени 26% и донациите 0,23%. Изнесените финансиски податоци не идоа на критика кај членовите на Советот од опозицијската советничка група. Според нив, плановите за позитивно работење се едно, а реалноста е сосема поинаква. Кај даношните приходи, реализацијата е 32,12%. Кај едни од поголемите приходи кои што очекува општината, комунален надоместок за уредување на градежно земјиште, планирани 20 милиони 260 хиляди, реализација 1 460 хиляди. Реализацијата на капиталните приходи уште повеќе, само 16%. Приходи од продажба на неизградно земјиште планирани скоро 9 милиони, реализација само 50. На социјалните мрежи на медиумите гледам споменува инвестиции од некои 200 милиони, а гледаме дека капиталните реализации се само 5 милиони. Па сакам да го прашам началникот од кои се тие дополнителни 195 милиони што ние гледаме во тарталниот извештај. На ваквите забелешки реагираше градоначалникот Ивица Димитров, кој рече дека советникот Јангелов не е доволно информиран за финансиското работење, поради што не може да носи ниту соодветен заклучок за тоа. Некои работи не ти са познати, иако си веќе втор мандат советник. Значи, избораме за капитални расходи кои са платени до сега од страна на бюджетот на Обштина Виница. Тоа са 5 милиони и 224 880 денари. Меѓутоа, инвестициите кои ги има Обштина Виница, значи на свечената седница ги кажавме кои се и со суми, кои са суми и колка ви са. Дел од овие капитални инвестиции кои што ги спомнавме се финансирани од страна на Обштина Виница, меѓутоа поголем дел се финансирани од страна како на државата на Република Македонија, така и на фондовите и министерствата кои што распишат неколку пати распишуваат веќе некои постапки кои веќе добивме средства. Забелешка за големите расходи беше упатена и во делот на трошоците за репрезентација. Гледам дека реализацијата на расходите за репрезентации иде доста солидно, односно таа е едно 80%. Од 545 донирани, реализирани 427. Не знам со ова темпо репрезентациите ќе надминат 1 милион денари до крајот на календарската година. Минатата година за репрезентации во Обштина Виница имаше потрошено 1 милион и 200 и нешто илјади денари, кој што до крајот на годината плативме 250 илјади денари, а 250 илјади денари остана или преземени од страна на минатата локална власт. Така да можеме да видиме колку е разликата. Од 200 илјади денари сега направени, нема ни 200 000 денари, до 1 200 000 денари, тука можеме да направиме разлика и можеме да коментираме.
По дополнителните објаснувања меѓу советникот Јангелов и градоначалникот Димитров, разгледувањето на извештајот за извршувањето на буџетот за првите 6 месеци заврши со гласање за истиот. Подршка со 8 гласа за дадоа советниците од мнозинството, додека опозицијата остана со 6 гласа на ставот против. На седницата се разгледуваше и извештајот за достасаните неподмирени обврски во буџетот за првата половина од годината, како и за состојбата со задолжувањето на општината и јавните предпријатија што таа ги основала.